градоначелниците на обштините од Источна Македонија преку петиција бараат заедницата на единиците за локална самоуправа да покрене измена на изборниот законник за да се поместат локалните избори, објави Мета. Со измените би се овозможило нормално и законско функционирање на обштините. Во спротивно, по 15 мај сите нивни активности престануваат. Во недела се одржува референдум на кој турците ќе треба да се изјаснат дали се согласуваат нивниот председател Реџеп Тајип Ердоган да стане вистински султан, како што веќе многумина го нарекуваат. На два дена пред гласањето анкетите укажуваат на тесен резултат, 51% би гласале за, а 50% против. Опонентите на Виктор Орбан во Унгарија тргнаа во контракампања против неговата антиевропска кампања Стоп за Брисел. Опозицијската партија Моментум минатата ноќ ги излепи плакатите на владата на кои пишува Стоп за Брисел со портокалови налепници Стоп за Орбан и Стоп за Москва. Партијата активно учествува во протестите против владата и се противи на нападите на Орбан врз невладините организации и нападите врз работата на Универзитетот на Централна Европа.